Република Северна Македонија практикува европски вредности и немаме сомнеж дека одиме по исправниот европски пат. Работата на владата е поставена на линија на европската агенда и колку и да звучи амбициозно, јас и сите ние во владата веруваме дека Република Северна Македонија во моментов има политички капацитети кои што можат да придонесат по успешно завршениот скрининг процес во ноември, со динамично темпо да влеземе во преговарачкиот процес и до 2030 година да станеме земја членка на Европската Унија. Да се оди нанапред значи да се продолжи со усвојување и имплементирање реформи кои што воведуваат европски стандарди и кои што носат конкретни политички и економски поволности за луѓето тука. Да се оди нанапред значи и подобрување на односите со вашите соседи. Тука спаѓа и да се создадат услови да се усвојат уставните измени. Оваа година е клучна. По договорот од јули, ова е најдобрата сделка што може да ја добиете. И не е реалистично да очекувате дека ова ќе се отвори на повторно да биде дел од преговарањето. На таа основа, иднината, вашата иднина е во Европската Унија. Сега е време сите политички партии да си ги преземат своите обврски и искрено да работат на продолжување на оваа патека. Овој состанок го покажа на вистина високото ниво на ангажман кој што го имаме со Северна Македонија, а исто така и ги покажа на вистина силните врски кои што ги имаме и длабочината на врските кои што ги имаме со оваа држава. Тоа што го символизира овој состанок е дека Северна Македонија ќе стане земја членка на Европската Унија.